Свинувам и лјадапат и за грешката што ја направив. Ве молам за прошка. Секако дека луѓето многу грешат. Но ти воопшто не ме ценеше. Не ги вреднуваше моите желби. Стави отров на мојата маса. Ти ја отру до вербата меѓу нас двајца, Махидевран. Ири паша, повикај го Ибрахим. За походот ли, величествен, ке разговарате? Конечно дојде. Дојдов. Гюлнихал. Брзо, дај го да го ставам. Овие ќе ги ставиш? Овие ќе ги фрлиме во вода. Во вода? Ке ја пиеш водата. Бери паша чека да го примите, владетелу. Ви пожелувам добро утро, височество. Многу ти благодарам, Пири паша. Остави не сами, Ибрахим.
Не ја пи водата. А, жена, одлучи се веќе еднаш. Пи, не пи, пи, што е ова? Не пи, зашто си бремена. Бремена? Сигурна си? Бремена си. Знаете, семејството за мене е многу вредно. Нивната среќа е и моја среќа. Мојата сестра Хатидже Султан е во моето срце и јас можам да ја предадам. Единствено на еден млад, вреден човек како што е вашиот син Мехмед Челеби. Височество, ова е голема чест за нашето семејство. Тогаш да објавиме, пред да тргнеме, за Родос. Султанке, колку убаво утро. Морето свети. Хатидже Султан, разбудете се. Султанке, Хатидже Султан! Хатидже Султан! Султанка? Хатидже Султан! Хатидже Султан, што направи ти? Хатидже Султан, што направи те? Молам, отвори ги очите! Господине, владетелот ве повик. Бремена сум. Бремена сум. Гюлнихал! Гюлнихал, дојди! Кај Нигар Калфа оди. Нека донесе бабицата. Не ме гледај така. Оди! Аргали, дојди седни си. Земи мастило и пишувај. Го одредив синот на големиот везир Пири Мехмед Паша Мехмед Челеби за сопруг на керката на Јаву Султан Селим Хан и Ајше Хавза Султан Хатидже Султан. Султан, ке ве молам, отворете ги очите, ве молам. Жити Господ, погледни ме. Каде остана лекарката? Ве молам, разбудете се! Што е? Што се случува? Што е на Хатидже? Леле, Господе!
направила, хатиче султана? Се определува износ од 100.000 златници. Нека се измерат и нека почнат подготовките за веридба. Веднаш, височество. Хатидже султан сакам да добие веридба што и прилега. За ова свеченост одговорен е Зумбуљага, но јас сметам на тебе. Чест ми е, владетелу. Че султан? Еј, што се случи? Кажи. Ајде, кажи нешто. Со среќа, бремена си. Слушнавте ли? Нигар Калфа. Гюлнихал. Бремена сум. Ја имам уште еден син. Господи Боже, не вели така? Само нека биде здраво и живо. Јас не раѓам, девојче. Син ќе имам. Ни сарајот нека се расчуе. Си го напиша смртниот ферман. Кој си ти да се надеваш на среќа со Хатидже султан? И да дозволи Господ. Султан Сулейман нема да дозволи. Величенствениот султан Сулейман. Утре вечер. Пишувајќи ви го ова писмо, чувствувам дека не можам да дишам. Дека срцето ми крвари од тага. Ова не е проштално писмо. Ова е објава на мојата смрт.